Нов комплетно опремен дом ќе добие семејството Давиткови во приградската населба Три Чешми во Штип. На само два дена пред вселувањето, од хуманитарната организација велат дека пред Нова година ќе се овозможи да се всели шесчлено семејство во нов безбеден и топол дом. Со три соби, нов тоалет, предсобје, ова семејство в петок ќе ја отклучи вратата на нивниот дом, кој ќе претставува ново светло во нивниот живот. Вака, нашата хуманитарна организација „Подај рака, спаси живот“ пред месец и пол дена почна еден сериозен хуманитарен захват во населба Три Чешми, каде, еве, на два дена сме пред уселување на фамилија Давиткови во комплетно нов и реновиран дом, каде пред новогодишно ќе вселиме шесчлено семејство во комплетно нов, обновен, реновиран дом. Па, внатре има три соби, ново ВЦ и предсобје. Обезбеден е и 100% материјалот за фасадата, но временските услови не ни дозволуваат да ја завршиме фасадата, но материјалот е обезбеден и е доставен до домот на фамилија Давиткови. Внатрешно, домот е комплетно реновиран, значи комплетно со се ново внатре. Две детски соби, една трпезариска, предсобје и ново обновено ВЦ. Хуманитарната акција трае скоро два месеци. Вклучени беа многу луѓе, наши сограѓани и од овде и од диаспората, луѓе што ја поддржуваат мојата хуманитарна организација. Сакам јавно да се заблагодарам и на сите мајстори што се вклучија хуманитарно, што помогнаа. Нов мебел, нова кујна, спална и трпезарија. Семејството Давиткови ќе има се и нема да имаат никакви обврски, освен да влезат со полна душа радост и насмевка на нивните лица. Во петок званично и се вселуваат, ги примаат клучовите и се вселуваат во комплетно обновено, кујна нова, петоседи, кревети за дечињата, шофињери, нови перални, нови болјери, нови, комплетно ново обновено ВЦ, за кујната обезбедени фрижидери, електричен шпорет, клима уред, нов ламинат. Мене ми е чест што четири деца од 2025 година ќе ја пречекаат во нов дом. И повеќе од успешна е оваа 2024 година за нас како хуманитарна организација, пак ќе кажам, со дела, не со празни зборови. Во согласност со ситуацијата, средствата се обезбедени од хуманитарните граѓани, а она што е најважно, дека се обезбедија соодветни услови за живот на семејство на кое итекако и беа неопходни.